Со 1 милион денари се реши проблемот со пат во населба Баби. Штип пробива нова улица, која е продолжение на веќе постојната 11-ти Конгрес. Се работи за улица со вредност од 1 милион денари, целосно нова изградба со ископ на земјени работи, тампонирање и потоа асфалтирање на оваа улица. Со оваа улица која што кошта 1 милион денари, веќе во населбата Баби за една година имаме инвестиција од околу 9,3 милиони денари со изградбата на неколку други улици, канализации, водоводи, што значи дека доста од нашите средства ги насочивме и во овој дел од градот, пред се во изградба на најпотребните инфраструктурни зафати. За напролет општината најавува поставување на втор слој асфалт на улицата која сега се пробива. Во исто време екипи на Штипски ИСАР работеа на улицата Првомајска во центарот на Штип. Значи, промена на водовод и канализација во должина од 50 метри, каде што од ФИ 125 се променува на ФИ 200 од канализацијата, а водоводот на ФИ 50. Значи, граѓаните ќе имаат редовно вода и ќе има помалку дефекти на овој дел од улицата. ИСАР во континуитет се среќава со проблеми и дефекти на оние локации каде водоводната и канализациона мрежа се застарени. Од тука и постојаната потреба за нивно обновување. Тоа им оди во прилог и на претпријатието и на граѓаните.